Лебот нема да поскапи во следните два месеци, тврди денеска Горан Георгиевски од Агробизнис Комората при Сојузот на Стопански Комори на Македонија. Од Агробизнис Комора тврдиме дека во наредниот период ќе има стабилност на цената на прехранбените производи, барем во сегментот нели на основните прехранбени производи, како што се житото, како што се пекарските производи. Што значи нема да има поскапување, кога ќе речете во догледно? Што е тоа догледно, мислите? Па, секогаш нели догледно е можеби период од месец-два. Во меѓувреме, пекарите се судираат со овие проблеми. Тоа се проблемите со човечките ресурси, големиот одлив на човечки ресурси, посебно во овој сегмент. И финансиската ликвидност создава голема главоболка. Тука ја знаете оној моментум на високи каматни стапки, односно на голема конзервативност во однос на тоа да банките тешко одобруваат кредити. Покачувањето на минималната плата е плюс како проблем. Таму имаат поголеми трошоци компаниите, отколку во однос на цените на суровините, кои што во овој момент имаат стабилна вредност. Сегашната цена на лебот е позиционирана на 30 денари за векна, додека 20, односно 10 денари, е цената на лебот постар од еден или повеќе денови.